да не дозволиме Заев да ја менува историјата, туку тој да стане историја. Така ќе спасиме и нашата историја, и нашето достоинство, и само така ќе успееме да обезбедиме иднина. Оставката е неминовна. Сите филмови од овој човек се јасни и веќе видени. И последниот оптимист, дури и платен заљубеник во ликот и делото на Зоран Заев, го губи оптимизмот затоа што со него, драги пријатели, само ќе губиме. Поразително е што нема една единствена реакција за навредите испратени на сметка на нашата Македонија од високи политичари со кои Заев се гушкаше во Софија. Се прашувам колку ли само навреди треба да се истрпат од Каракачанов и Захариева, за да се сети Заев дека овој народ го плаќа и е должен да ги брани неговите интереси, достоинство и чест.